60-тина вработени од комбинатот Фени денес дојдоа пред судот во Велес да дадат поддршка за планот за реорганизација, чие гласање треба да биде закажано во 12 часот на пладне внатре во судот. Со нас е претседателот на синдикатот на Фени, Душко Николов. Зошто дојдовте денес? Денес дојдовме пред судот да во името на вработените на Фени Индустри, денес сме дојдени овдека да дадеме заштита за нашите работни места. Пред се сакам да се заблагодариме на стечајниот управник и стечајната судијка за своето, што ни ги заштитија работните места и што повторно работиме. Од страна на министрот има во реорганизацијата да се сака да го зема со ликвидација, но ние не согласуваме со таква одлука на судијката да даде поддршка на реорганизацијата која што имаат сегашните сопственици на комбинатот. Со ликвидацијата сите своји работни места ќе ги изгубиме и со тоа повторно комбинатот останува со празни раце и вработените одат на заводот. Каква е сега состојбата во Фени? Сегашната состојба во Фени, ние работиме нормално, фабриката работи нормално, од месец во месец производството ни оде во нагорна линија и очекуваме со тоа да испаднеме што поскоро од стечај, со тоа и да можеме нашите плати во разговори со сегашните газди да одат во нагорна линија. Колку е сега просечната плата? Па сега просечната плата е меѓу 27, 28, но ние сме земале во добри времиња и до просечна плата од 33.000 и нашата цел е моментално да ја стигнеме таа цифра. Вработени се овде денес? Овде денес се околу 60-тина вработени, бидејќи не можат повеќе да дојдат, бидејќи сме во процес и работните места мора да бидат пополнети. Што очекувате од денешното рочиште? По денешното рочиште очекуваме да судијката по презентацијата на реорганизација да го усвои планот за реорганизација и со тоа да може да испаднеме што поскоро од стечајот. Што предвидува планот за реорганизација за вработените во Фени? Како претседател, јас сѐ уште не сум го видел планот за реорганизација, не можам да одговорам на тоа прашање.